Ние сме формирани уште од први четврти 2006 година како Сдружение на стечени невработени лица со на 25 години работен стаж, нерегулиран статус, како што беше законот со што го имаше донесено тогашен премиер Бранко Црвенковски, или така наречен Бранков закон. Со оглед дека тоа постоа го укина тој закон и работниците останаа со на 25 години работен стаж на улица, со пропаѓањето на предпријатијата. Како јас што бев вработен во Херојто за Драговиќ од 72 година, во 2001 година бев испуштен од работа. И не саде јас, него нажалост во Охрид е трагедија од сите предпријатија, како што беа Херојто за Драговиќ, како што беа Езерка, Братство, Отекс, на жалост, кај што бевме во Застава бевме 3500 вработени. Ги укинаа тие предпријатија и народот остана без нивна вина на улица. После една идеја, на моја идеја, се формиравме Сдружение. Нажалост постоеше едно порано и јас направивме реизбор и го зедов во своји раце ова и формиравме Сдружение со на 25 години работен стаж и нерегулиран статус. Ние баравме према уставот и према законите да бидиме еднакви со тие што добија со на 25 години работен стаж. Значи, како граѓани на Република Македонија и ние да бидиме згрижени како и другите. Зашто ние не сме луѓе од втор ред и ние сме граѓани на Република Македонија. Така што почнавме со акција уште во 2006 година, уште кога беше Бучковски на власт и останатите, со тоа што се изгласа во собрание, се изгласа едногласно од сите партии, се изгласа законот да се дадит на стечајните невработени, да им се дадите една социјална помош. Меѓутоа, тој закон пропадна од такви луѓе како што се Стефче Јакимовски, Бучковски, Поповски, тогаш ги чува парите за да оваа влада сега прави споменици по Скопје и да се расфрлат со парите, а нас не обештетија. Сега како вие живеете денеска, стечајните работници? Работници, нажалост, е трагедија што немат леб да јадат. Па секој ден, тоа ми беше идејата јас да се покрени тоа, да се направи една социјална помош, да им се дадат на невработените, така што да можат барем сметките да им платат на државата. Он е обврски према државата. Тие немаше да добијат ништо. Пак парите ќе ги вратеа на државата. Меѓутоа, ќе има една сигурност, немаше извршители како сега што тропаат секој ден на врата. Тоа е страшно нешто со стресо и на деца, и нас, и на сите. Може малку да ви објасните како дојде до пропаѓање на сите тие фабрики? Денеска во Охрид да немаме ниту една отворена фабрика. Сите тие луѓе да се на улица. За жал, ова што викате, еве сега и Охридски ЕМО е под државна капа, меѓутоа ги изиграа, донесоа еден закон сега, еден дел ги фаќат, како нас што ни направија, од 2000, тие што се вработени, што беа невработени од 2000-та до 2004 година, донесоа закон, еве тука е, закон за изменување и дополнување на законот на вработените лица и осигурени во случај на невработеност. И со тој закон не ставија во рамка еден дел од стечајните работници. И така што ги дискриминира, едни на едни им даваат, на едни не им даваат. А ние сме сите граѓани на Република Македонија. Со тоа се прави огромна штета на луѓево. Тешко се живеат, немат од каде, како успева да плаќаат сметки, еве, не знам. Како вие како охриденец денеска живеете? Каква е вашава лична ситуација? Многу тешко. Не можам, еве, јас лично не можам да и плаќам сметки. Како се снаоѓате? Ќе се снаоѓаш, некако ќе одиш приватно да појдиш негде да копаш бавчи,
работиш нешто, мораш да се снаодиш да донесеш добро. Иначе од каде? Само вие сте, мислам, сте сега и едното, да. Само јас, сега и детето е вработа на едното. И така што некако, ама со 10.000 денари не можеш да живиш. Нити имало социјална правда, нити ќе има. До ден денеска многу тешко се снаоѓаме. Многу тешко се снаоѓаме. Некои стават и туристи да дојдат до некој денар да го преживеат животот. Се снаоѓа некако. Меѓутоа многу, еве, полни се ова, ни блокираат сметки за радио, дифузна такса, што нити гледаме, нити нешто, нити ни е потребно. Нас ни е потребен леп.